Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на простор и заштитата на животната средина и природата на денешната седница расправаше по предлог програмата за работа на Советот на општина Кочани за наредната година, по предлог програмата за развој на комуналните дејности на општината за наредната година, како и по предлог одлуките за донесување урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура за повеќе катастарски парцели во катастарската општина Кочани. Членовите на комисијата расправаа и по нацрт буџетот на општина Кочани за 2013 година. Инаку на оваа комисија беа донесени и предлог одлуки за донесување на урбанистички план вон населено место за стопански комплекс Винарија во место викано Дабје, катастарска општина Бели, општина Кочани. Потоа предлог одлука за донесување урбанистички план во населено место за стопански капацитет за производство, дистрибуција, откупен центар за откуп и примарна и финална обработка на земјоделски производи во место викано Виничка вада, катастарска општина Кочани, општина Кочани. На седницата членовите на комисијата донесоа и предлог одлука за намалување на надоместокот за уредување градежно земјиште за 20%, кој би требало да трае до 31 март наредната година. Исто така беше донесен и предлог заклучок и за утврдување на нацрт урбанистички планови. Закажаната седница на Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата не се одржа поради немање на кворум, иако требаше да се разгледаат програмата за работа на Советот на општина Кочани за наредната година, финансиските планови за општинските основни и средни училишта, финансиските планови на детската градинка Павлина Вељанова и библиотеката Искра, како и нацрт буџетот на општина Кочани за 2013 година. Затоа пак Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој расправаше по истите точки на дневен ред и донесе заклучоци по кои треба да расправаат и членовите на Советот на општина Кочани на престојната 62-ра седница за